Квинтетот Кочани вечерва ќе одржи концерт на камерна музика. Овој музички настан е закажан за 19 часот и ќе се одржи во просториите на Основното музичко училиште Ристо Јуруков. Квинтетот Кочани го сочинуваат Марија Лазарова и Елизабета Георгиева, кои свират на клавир, Ангелина Катмерова на флейта и Диме Атанасов на виола. Ова вечер љубителите на сериозната музика ќе имаат можност во рамки на манифестацијата Кочани град на културата 2012 година да последат една интересна, несекојдневна би рекол, несекојдневен настан, бидејќи ќе настапат локални музичери. Ќе се представиме со дела од Шостакович, од Волфганг Амадеус Моцарт, Пекабел. Така да имаме избор на доста интересни композиции и се надеваме дека тоа ќе го задржи вниманието на нашата публика и ќе им остави впечаток. Овој квартет постои некаде околу 7 години, меѓутоа работи со паузи, со прекини поради работните обврски кои ги имаме. Овој пат некако веројатно заради тоа што повторно го почувствувавме оној порив на убавината на музиката. Си дадовме една, така имаме една заложба да бидеме поактивни, почесто да се јавуваме не само во нашиот град, туку и во околните места каде што недостасува овој тип на музика. Би сакале да ги запознаваме сите генерации, вклучително и помладите, за тоа колку убавини се крие во сериозната музика. Квинтетот Кочани успешно работи веќе 7 години. Вечерашниот концерт е во рамките на манифестацијата Кочани град на културата 2012.